Зоранко, не ми одговоривте за вашиот однос со Бранко Црвенковски. А, Бранко. И митингот и Бранко, мене, да ви кажам, можда еве субјективно накај моето. Можеше некој да го замисли Бранко на улица? Кабинетски човек. Не излегуваше никој пат. Мене ми е драго што тој почувствува дека ова фашизоидна влада, начин на владеење, дека мора да се симне од власт, дека е однародена и дека има поддршката на народот. И ја мислам дека во недела, благодарам, сум благодарен за иницијативата, што во основа онај која одбрани народот, 25-ти одбрани А1 народот и новинарите. Сега поширока манифестација е да им покажи на ова власт дека народот, силата е во народот. И во недела тоа ќе го покажат тие. Ми е драго и ме прави оптимист Црвенковски, од оној што го знаевме до сега ова што прави. И ја верувам дека е главната снага за рушење на ова власт Бранко Црвенковски и, се разбира, еден поширок круг, затоа што 25-ти беше прв пат, прв пат во историјата на Македонија се собраа и македонци, и албанци, и турци, и срби, и така натака, сите народи. И се собраа од разни партии. И мислам дека во недела такво собирање ќе му се покажи. Се има, кажува дека низ комитетите на ВМРО дека тој марш ќе биде марш за Велја. Не е марш за Велја, односно за прикривање на криминалите на Велја. Тоа е марш за одбрана на демократијата. Затоа што тоа би значело не одбрана на А1, тоа би значело да Латас ја кажува вистината и секој човек во државата да ја голта вистината на Латас. Зар смее да си дозволи секој граѓанин на Република Македонија да Латас ја дозира и тој да биде застапник на вистината? На крај уште нешто. И тоа е силата, и тука се исто се гордеам со новинарите, се гордеам со народот, се гордеам и сум апсолутно оптимист. Она хајка против Велија. Велија па ќе го направат кукавица. Од каде, како? 20 години сум се спротивставил. Сега ќе станам, на овие лешпери ќе бидам ја кукавица или послушен. Околу